Заеднички настап на идните агроинженери и бизнис секторот е еден од начините за да се задоволат потребите на пазарот на трудот. Од Земјоделскиот факултет велат дека секојдневно расте интересот за агрономи, што е показател за атрактивноста на професијата, но и за раздвижување во агросекторот. Целта ни е сега, значи, потребите на пазарот на трудот кои што се јавуваат, а ги слушаме од производителите, од секторот, од институциите. Сакаме на лице место овдека, значи, работодавач и, овај, потенцијални вработени лица да ги поставиме на една заедничка маса и со тоа на некој начин да го интензивираме процесот на вработување на овој кадар кој што е неопходен во секторот, а потребите се јавуваат, се многу големи, секојдневно добиваме информации од стопанството дека има потреба за овој кадар. Вообичаено гледаме дека нашите студенти и се снаоѓаат и во други држави, нели, во околината и пошироко, така да таа потреба се зголемува и тоа беше една од иницијалните причини зошто да го организираме овој настан и на некој начин да им овозможиме на нашите студенти и на вработувачите да се соочат и воедно, значи, да заеднички ги, овај, зацврстат можните соработки во иднина преку различни начини. Студентите треба и може да се вклучат во научната дејност и таа е клучен сегмент за развој на земјоделството, одговарајќи на предизвиците кои се појавуваат, а чие влијание врз аграрот е големо. Студентите учествуваа во едни традиционални студентски смотри, презентираа научно-истражувачки трудови. Тоа е исто така една од активностите на нашиот факултет, значи да ги мотивираме студентите и во наука да работат. И денешниот ден е тој спој, значи, кој што сакаме да го направиме, стопанството, студентите, факултетот и меѓу другото сите чинители, значи, во стопанството да придонесат, бидејќи сме во процес на акредитација на нови студиски програми, да се фокусираме на она што е цел на пазарот на трудот, значи да ни помогнат заеднички да го доловиме она што е најзначајно, значи, во моментот во секторот и тоа да го преточиме во нашите студиски програми. Од високообразовните институции велат дека нужно е студентите да бидат обучени со вештини за вработување, за да ја зголемат својата работливост.